Безбедноста во сообраќајот како важен сегмент за сите категории на граѓани во работа на полиција е еден од приоритетите во секојдневно работење, првенствено со превентивни активности. Веќе низа години постојано сме во соработка со Општинскиот совет за безбедност на сообраќај на патишта Куманово, со кој што постојано организираме активности со сите целни групи, првенствено со помладите, односно учениците, почнувајќи од градинки, основни и средни училишта. Денешниот настан е всушност во рамки на истите тие активности за безбедност во сообраќајот и подигање на сообраќајна култура кај сите учесници во сообраќајот. Овој пат за училишни сообраќајни единици, кои што се формирани во 2019 година и секоја година покрај едукативниот дел согласно правилникот потпишан од Министерство за образование и Министерство за внатрешни работи, значи едукација нивна и всушност пред крај на учебната година секогаш спроведуваме натпревари „Биди безбеден“ насловен, кој што го реализираме и оваа година. Првенствено, претходно имаше во рамки на секој училиште натпревар за најдобри тројца ученици, каде што потоа сите групно, 10 тимови за сега имаме формирано, се натпреваруваа за прво, второ и трето место, кои што денеска се тука во суперфинале, за да се добие една конечна слика за тоа која е најдобра училишна сообраќајна единица за училишна 2021-2022 година. Карактеристично оваа година за овој натпревар е што сите прашања се од реални ситуации и состојби од улиците од град Куманово. Со тоа сакаме, нели, да видиме и колку го познаваат практично сообраќајот во својот град, каде што постојано се движат и, нели, тука сите ние живееме. Кои училишта се во суперфиналето? Во суперфиналето се Основно училиште „Христијан Тодоровски Карпош“, Основно училиште „Бајрам Шабани“ и Основно училиште „Кочо Раце“.